Хулигански и несовестни однесувања од страна на малолетници во Штип вчера вечер прилика за да се види на лице место. Именно во вчерашниот ден, до МНЕ телевизија пристигна видео на кое јасно се слуша удари и кршење на автомобили, како и несоодветни однесувања кои ги вознемири граѓаните на тој дел од градот. Револтираните велат дека ваквите случувања се одраз врз домашното и основно воспитување, кое досега се укажало многу ниско, па може да се нарече неуспешно. Во согласно со ситуацијата, МНЕ телевизија се обрати кон полициската станица во Штип, па оттаму вела дека не се запознаети со ваквиот случај и досега немаат никакви пријави. Вела дека кога се случуваат вакви настани, тие излегуваат на лице место и ја спроведуваат понатамошната мерка. Она што останува понатаму е тоа колку малолетниците и тинеџерите имаат навики за стекнување на култура, која е основа за секоја ситуација.